ne možem da jaz da izdržam da završim emisijata, da ne mi kaš za testoto. Zašto imaše praznini? Додека не служиш, ки ни кажеш што е, во што е тајната на тоа. Да знати нашите гледачи. Да, пред тогаш кога ме праша, не ти го кажував, бидејќи сега го сеќав и све е готово. Ја ќе излегувам малку да испоземам нешто. Вака, за да видимо зашто. Вака. Вака. Мислимо дека вака. Сеја во твоје тањир ќе го кажем ова. Немаме вилушки, ножеви, затоа што ова се јаде со рака, нели? Се со рака, само се извини малку. Треба да исподаваме... Убаво шарско сирење, ова од вашето бачило овде. Да. Шарско сирење, ова е некако стварно... Е, овака. И овчо кисело млеко. Да, обавезно. Сеја ќе ви кажам. Е, овака. И на крај овчето... Ова е кајмакче, све да се гледа. Ова е кисело млеко од овче, ама као кајмак се гледа. И нашата тактика беше поредој ви, бидејќи само да му служим и на нашата... Ева, еве, драги мои, гледајте како е ова на листови, така убаво, како... Ева, вака. Како солнце убаво испечено. Обавезно. Знаеш ли ти ми може да правиш плија? Може. Треба да научим. Овака може. Малку е така. И киселото може ми може. Кајмаче и на неа. Така. И на крај, нашата тактика беше за да можеме ти со ваши така и да извидите редите како се редуе све и да ги изброиме редите све отида професионални. Значи, По еден ред може слободно да ги исповлечеш на страна и да ги испробаш киселото млеко од товчо, нашето шарско и сирењето директно од кравје. Еве, драги мои, ова е како лист. Вака се јаде ова, вака се јаде. Значи, ја ќе земам малку, бидејќи, вака, бидејќи која ви гледам вас, ја готово сум. Не ли? Сварно. Вака, ја ќе земам малку. Исто така малку сирење како ова. Многу убаво. Браво, Ремзи. Пак ќе дојдеме да ни направиш вакво. Кога сакате. Како вкус има убав од кравиото масло. Нашата куќа е подготвена за сите луѓе. Во нашиот Полошки регион и во целата Македонија се знае. Ќе ви дојдеме и на Бајрам, ќе ви дојдеме. Обавезно. Ние после и ја ќе почнеме вака. Еве, се гледа, видиш како се пали, видиш? Се јаде со рака. Све се јаде со рака, на здравје на сите.